Како завршна активност од програмата за работа, приватната школа за гитара Music On вечерва одржува концерт, односно јавен час, на кој ќе настапат сите ученици кои што во текот на целата година посетуваат приватни часови по гитара. Професорот Дејан Алексовски вели дека програмата за изучување на овој музички инструмент е прилагодена за ученици на возраст од 8 до 21 година, а школата за гитара реализира индивидуални часови за љубителите на овој инструмент. Вечерва имаме јавен час, завршен концерт на учениците и вечерва тие ќе се претстават со песни и композиции од македонски и странски автори. Има тридесетина ученика и се на најразлична возраст, од 8 години до 22. На вечерашниот концерт настапуваат над 30 ученика кои повеќе од 4-5 години го изучуваат овој инструмент, а пред публиката ќе се претстават со мелодии од домашната и странската музичка сцена. 9 години. Колку време одиш на гитара? 4 години. 4 години, браво. Да. И како, кои ти се најомилени песни да ги свириш, еве? Елено Керко и Јовано Јованки. Добро, тешко ли е да се свири на гитара? Па малку. На мене ми се допаѓа инструментот и татко ми го праша наставникот дали има некој што свири на гитара. Јас сум Лора Доневска. Јас свирам на гитара 2 години. Па убав инструмент и бидејќи татко ми свири, јас сакам со него. А научив многу песни да свирам и тоа. Listen to your heart и Не заборавај. Тие ќе ги свирам вечерва. Алексовски за во иднина најавува учество на државни и меѓународни натпревари, а воедно ги поканува и сите оние кои што сакаат да научат да свират гитара, да се запишат во музичката школа Music On и да започнат со посетување на приватни часови.